Сега за сега институциите се на терен и ги санираат штетите, а материалните штети допрва ќе се утврдуваат. Инаку жителите од комановските села утрово ги разбуди страот на слика. Нивните домови, ниви амбари беа под вода. Сезонам го изгубив сигналот. Кристина, еве се умираат, како што рековте, штетите, меѓутоа може ли да се каже поточно каде најмногу има штети, во кој регион? Така, да видиме и од прилогот за овој регион, што се случуваше и каква е состојбата. Краткотрајните врнежи од дожд што вчера ги зафатија Куманово и Старо-Ногоричане, поплавија домови, ниви и амбари. Излијаното рично корито на Пчиња навлегло во подрумските простории на мештаните. Ова не е прва поплава. Се жалат жителите и додадоа дека барале од надлежните редовно да го чистат речното корито на Пчиња, за да не се повторуваат поплавите кога ќе заврне и малку дожд. Мештаните велат дека не паметат поголема поплава последните 15 години. Страшно е, дете, страшно, куќа е страшна, пуна е вода. Пуна ми е куќа вода, што да кажу, и не можу, узнемирена сам и целно дне сам спала ви. За последни 15 години поголема немало вода сем сега. Скапани дрва има одавдека по река нагоре до Пелнице, до Српска граница. Да не претерам, сите социјалци што се у Македонија, сите безплатно да се грејат од дрвата. Увек се, што насееш посадиш, оно однесе река. Но никакав надоместок нема на тој, ни порано, ни сега. Ово е се поплавено. Што гледате, тој детелено намо. Куда не човек што иде, куда не то поле. Там горе прелило, па скрос ово е било под вода. Поплавено е земјоделско земиште во селата Шуплја Камен, Пчиња и Студена Бара, потврдуваат од регионалниот центар за управување со кризи. Водата од реката Пчиња навлегла во меморијалниот центар Аснон во Пелинце, но не ги зафатиле ресторанот и музеот. Воедно, оттаму информираа дека со помош на специјалните единици на МВР вчера евакуирани се двајца старци од селото Јачинце, а денеска едно семејство е евакуирано од селото Коинце. Речните корита на Којнарка, Кумановка и Липковка се стабилни и нема опасност од излевање, соопштија од регионалниот центар за управување со кризи. Координативното ја следи состојбата со зголемените водотеци и во постојана комуникација и координација со надлежните институции, кои се подготвени да интервенираат во случај на дополнително зголемување на водостојот на реките. Така и те видовме што се случуваше. Кристина, каква е сега состојбата? Се извинуваме поради техничките грешки, инаку сега состојбата со реките Пчиња и Крива река, водостојот се намалува. За сега ситуацијата се стабилизира, како што кажав, институциите се на терен, а материјалните штети допрва ќе се утврдуваат. Со официјална изјава од раководителот на регионалниот центар за управување со кризи ќе одиме вечерва во 18 часот. Студио